За 60 милиони евра е зголемен извозот на земјоделски производи во вториот квартал од годината, изјави премиерот Христијан Мицкоски. Па јас сум исклучително задоволен. Зошто? Затоа што во вториот квартал имаме околу 60-тина милиони евра повеќе споредено со она што беше во минатото. Имаме над 26, 27% повеќе откупени земјоделски производи споредено со истиот период минатата година, кои што како количина се за 7% повеќе споредено со истиот период од минатата година. За Мицкоски, земјоделието како сектор и понатаму останува еден од владините приоритети. Земјоделците се еден од приоритетите на оваа влада. Тоа го покажавме изминативе цели 14 месеци, еве сега сме веќе 15-ти месец како што сме избрани како влада и очекувам во таа насока да продолжиме во иднина, затоа што производството на храна ни е исклучително важно. Колку повеќе произведуваме, толку помалку увезуваме. Во овој контекст, од Министерството за земјоделие објавија дека 117 проекти на млади земјоделци се усвоени и ќе бидат финансирани, изјави министерот Цветан Трипуновски.